Членовите на граѓанското здружение „Еднакви за сите“ од Кочани објавија јавен повик за изработка на карактеристични и препознатливи симболи на градот, што би биле поставени на неколку јавни простори. Со свои идеи и предлози можат да учествуваат поединци и групи уметници, дизајнери, креативци, како и граѓани, студенти и ученици, а од пристигнатите предлог решенија ќе бидат избрани трите најдобри. Здружението „Еднакви за сите“ ги повикува сите заинтересирани граѓани да дадат свој предлог или иницијатива за симбол кој ќе биде карактеристичен за нашиот град. Треба да избереме три симболи кои ќе бидат поставени на три различни локации. Повикот за предлог идеи за изработка на симбол на Кочани се однесува на сите поддржувачи на традицијата, обичаите и фолклорот кои сакаат да дадат придонес градот да добие препознатлив уметнички белег, според кој граѓаните и посетителите полесно ќе го идентификуваат. Од избраните три предлози, потоа како скулптури и уметнички композиции ќе бидат поставени на јавни простори каде има најголема фреквенција од луѓе. Поголем број други градови во земјата и странство веќе имаат вакви симболи што се наоѓаат на фотографии, рекламни материјали, веб страници или на ракотворби, сувенири и други изработки од локалната средина, поради што од здружението сметаат дека и Кочани заслужува да го добие. Предлозите за симбол на градот во електронска или печатена форма треба да се достават до здружението „Еднакви за сите“ до средината на ноември. Потоа, избраните идеи ќе бидат јавно претставени, а на авторите ќе им бидат доделени признанија. Иницијативата е дел од проектот „Урбани уметнички акции со традиционални вештини“, што се реализира со финансиска поддршка од Министерството за култура за проектите од национален интерес за оваа година.